200 лица се во костер со огнената стихија од неколку километри на врвот од планината Готен во близина на Берово. Гори квалитетна букова шума. Тамо денеска ги имаме 40 припадници на Армијата на Република Македонија, 35 вработени на јавното претпријатие Македонски шуми од Берово. Тамо заедно со нас се осум од доброволното противпожарно друштво од Кочани, тоа се пожарникари, четворица пожарникари од доброволното противпожарно друштво од Певчево, две специјализирани возила пинцгавери, уште неколку специјализирани возила други, со огромна друга маса на луѓе кои што работат во приватна фирма Big Group Певчево, која што исто така со целата своја механизација, се мисли на два булдожери, два трактори и едно ЛКТ машина, се вклучени во стопирањето на оваа огнена стихија која што се шири. Во текот на денот делуваа хеликоптерите на Министерството за внатрешни работи и ер тракторите. Од 7:30 некаде до кај пладне делуваше хеликоптерот Бел 412 на Министерството на внатрешни работи, за внатрешни работи, кој што беше перфектен во извршувањето на своите задачи, а некаде од 10:30 часот со работа отпочнаа и ер тракторите кои што дополнително даваат поддршка на овој пожар кој што за жал е многу опасен, затоа што гори пред се, зборам, надвор од оние 2 километри кои што се во високата букова шума, каде што гори листењакот и во моментов тој крак е сопрет. Ова е еден од двата крака од пожарот кој беснее на оваа планина веќе неколку дена. Вториот крак, според информациите од надлежните, се шири во правец на атарот на Радовиш кон селото Смилјанци. Неповолните временски услови, пропратени со силен ветер, значително ја отежнуваат работата, огнот да се стави под контрола.